Американскиот председател Барак Обама побара од гласачите да отфрлат, како што рече, темната и песимистичка визија за Америка, што ја представува републиканскиот председателски кандидат Доналд Трамп. Неговиот говор на митингот за подршка на Хилари Клинтон беше нарушен од неколку мина демонстранти. На предизборниот митинг Обама изјави дека Трамп нема темперамент ниту знаење, или како што рече, желба за знаење или основна искреност, што би требало да ги има еден председател. And that was true even before we heard about his attitudes towards women. Обама во врска со објавената снимка од 2005 година на која Трамп ги навредува жените, изјави дека ваквото однесување мора да биде осудено од сите честни луѓе. Последните анкети покажуваат дека Трамп по објавувањето на снимката во минатиот петок заостанува за рекордни 8% зад Клинтон. Во исто време, испитувањата на јавното мислење покажуваат дека еден од пет републиканци мислат дека неговите вулгарни коментари го дисквалификуваат од председателската трка. Говорот на Обама постојано беше прекинуван од демонстранти, меѓу кои двајца со мајци на кои беше испишано Бил Клинтон силувач. Секогаш тие беа спроведувани од обезбедувањето надвор од салата. По последниот протест, Обама и порача на публиката да не ги сврикува демонстрантите, на што тие почнаа да извикуваат гласај. Овој митинг се одржа два дена откако Клинтон и Трамп ја одржаа нивната втора јавна дебата во Сент Луис, Мисури. На неа, Трамп беше под притисок да ја обнови довербата во неговата кампања, особено откако десетина конгресмени изјавија дека се откажуваат од него. Дури и спикерот на представничкиот дом на Конгресот, републиканецот Пол Рајан, изјави дека нема да го брани Доналд Трамп по неговите коментари за жените кои предизвика широка осуда во земјата. Рајан рече дека тој веќе нема да биде дел од кампањата на Трамп за изборите. Тоа, како што прецизира, не значи дека тој ја повлекува и неговата поддршка за Трамп, но исто така и дека веќе нема да го брани. Трамп на ова преку Твитер му порача на Рајан дека не би требало да си го губи времето борејки се за него. Инако од оние што гледале барем дел од дебатата, според анкетите, 52% изјавиле дека победила Клинтон, а 32% дека победник бил Трамп. Што се однесува до партиски определените, дури 82% од демократите изјавија дека победила Клинтон, додека 68% од републиканците мислат дека победил Трамп. Најновите анкети меѓу гласачите за можните резултати од председателските избори на 8 ноември покажуваат дека 48% ќе гласат за Клинтон, додека 38% за Трамп. Двајцата кандидати, нивната трета и последна јавна дебата, ќе одржат на 19 октомври.